почитувани претставници од Министерството за образование и наука, професори, ученици и сите останати присутни. Ми претставува огромна чест и задоволство што денес на промотивниот ден, пред стартот на новата учебна година, 2021-2022, се случува оваа активност во училишниот двор на Средното општинско училиште Ѓорче Петров, Крива Паланка, и навистина треба да бидете горди на вашата институција и сето она што и како општина, и како министерство, но и како наставен кадар го градите во изминатиот период. Новина од следната учебна година е тоа што покрај редовните паралелки кои што ги имаме, во Крива Паланка се отвара медицинска паралелка со 34 ученици и втората новина е, за која што мислам дека јавноста треба многу повеќе да биде информирана и анимирана, а тоа е воведување на дуалното образование. Имено во четири различни паралелки со вкупно 100 ученици, покрај редовната настава, учениците ќе имаат можност да посетуваат и практична настава во компаниите на територија на општина Крива Паланка. Овие ученици кои што ќе бидат запишани во овие паралелки ќе можат да добиваат месечен надоместок од 3500 денари. Ова во една ваква ситуација или во општина во која што живееме, која што се смета дека сме социоекономски можеби неразвиени, ќе претставува огромна помош, не само за семејствата, не само за учениците, туку и за развојот и вложување во локалната економија. Во оваа прилика сакам на сите фирми кои што се од реалниот сектор на локално ниво, да им се заблагодарам што излегува во пресрет на барањето на Средното општинско училиште, но во исто време и за чувството и барањата кои што беа доставени до Министерството за образование и наука и министерката Мила Царовска, со која што реално направивме исчекор, после две години ја добивме медицинската струка. Во оваа прилика, сите вам, знам дека со некои од вас ќе се видиме и во текот на утрешниот ден, кога ќе ги поздравиме матурантите, ќе кажам дека оваа институција даде многу доктори на науки. Со сето ова што денеска го гледам на вашите изложбени штандови и со сето она што се нуди на следните генерации кои што ќе бидат составен дел од оваа институција, ќе излезат уште многу повеќе доктори, магистри на науки и кадар со кој што ќе се гордееме и како институција и како општина. На сите оние кои што ја завршуваат оваа учебна година, им посакувам среќа во понатамошниот тек од своето школување и надградба, а на сите оние кои што ќе се запишат од септември во нашето средноопштинско училиште, им посакувам добре дојде. Благодарам.